Сите си ги децата од Германија, од скандинавските земји, додека е уште време. Вчера во Германија брутално е убиен македонец, предпоставам со муслиманска вероисповест, од жировница, сочувство до неговото семејство. Убиен е брутално со ножеви од двајца, од оние кои што политичката структура околу Меркел ги прими со милиони во својата земја како знак на хуманост, како знак на добра волја, политичка коректност и како обид да се покаже пред светот дека таа Германија не е онаа Германија од 1939 година. Ама изгледа мечката заигри пред нивната врата, затоа што ова што со години се случува во Германија, благодарение на таа нивна политичка коректност и отворањето врати на милиони мигранти од разни делови од светот, кои што не се ни обидоа да се прилагодат на германската култура, туку напротив, живеат по стандардите по кои што живееле во своите некогашни татковини, тамо некаде далеку, по своји правила, шериетски или не знам какви, очигледно не може да се адаптираат и германците имаат огромен проблем. Пред скоро време Дизелдорф форумот или Дизелдорф групата направи огромна конференција во Германија, која што не беше отворена за јавност, дури новинарите успеа тајно само да сликаат одредени незини луѓе кои што присуствуваа на неа, тајно успеа да ги сликаат. Тоа беа од најголемите, имаше представници дури од партијата на власт, од најголемата опозицијска партија, од многу десно, најекстремни германски партии. Некем да употребаме тој посилен збор. И факт е дека на конференцијата се разговараше за истите начини на делување како што кон дојденците, кон сите оние кои што прават небезбедна Германија, се зборуваше, се бараа решенија многу слични на оние кои што се донесоа со законите во Нинберг, мислам 1934 година, кога нацизмот во Германија почна да рапидно да зема замав. Значи, изминативе денови која беше тој форум, беше разговарано на истите решенија, депортации, дури и во некои земји на други континенти, нешто слично како што Хитлер бараше решенија за евреите да ги прати на Мадагаскар, пред Reinhard Heydrich и Eichmann да ги донесат, Himmler да ги донесат, да го донесат она конечно решение кое што значеше Аушвиц и Холокауст, да 6 милиони луѓе во логорите на смрт. Тоа си го направи Германија со својата заслепеност во следењето на некој, така да кажам, во наводници европски вредности. И сега имате, барем одјавно што слушаме на крајно во одредени делови, во одредени градови, крајно небезбедна држава, каде што навистина е опасно да излезеш надвор, затоа што има многу од овие неприлагоденија кои што се без контрола, повеќето од нив немаат работа, користат некоја социјална помош и така натаму. До тамо е ескалирана работа што обичните, мислам, граѓани и германци кои што се, ај така да кажам, и по род и по крв германци, навистина почнуваат да земаат една екстремна политичка страна, што се однесува до
ова мигрантско прашање кое што денеска врши страшно негативно влијание, има страшно негативно влијание кон некогаш познатиот спокоен германски живот. Проблемот е што не е ништо поразлично во другите делови од Европа, од тоа на Европска Унија. Имам луѓе кои што, пријатели кои што живеат во Гетеборг, Стокхолм, Тролебор, Малме, кои што кажуваат слични работи, кои што кажуваат за ова неверојатно насилство кое што никогаш предходно не било забележано од во тие држави, кое што се појавило и рапидно расте од моментот кога разни мигранти им беше дозволено да се доселат на нивната територија со тотално различни светогледи, тотално различни сфаќања, култури, вери, кои што не се ни обидат да се прилагодат на животот на доместицилното население. Интересно е што дури медиумите се во заштита на ставени, буквално во заштита на овие новодоселени граѓани, да ги наречам така во наводници. Цензурата е многу високо ниво. Дури и оние имаше еден потресен случај на некој на една жена средовечна во Шведска, која што била сведок од својата зграда, од прозор во некоја улича, кога била силувана некоја швејанка, малолетна од страна на 12-тина, 12 или 10 типови кои што припаѓале на оваа категорија, значи доселеници од пред неколку години, од кој знае која пичке си материна во светот, кои што ја силувале. Нормално, како очевидец, пријавила во полиција, но кога дојде од Дојче Веле да интервјураат, ја прашуваат, дали вика вие ги видовте? Да, вика ги видов. Ги прашаат, добро, вика, каква, кои беа тие? И кажува колку биле на број, точно ги кажа. Вика, добро, каква боја на кожата? Вика, има нека алузијава беше на Дојче Веле, не знам, новинар. И женава комплетно се блокираше. Се збуни, не вика тоа, јас го кажав само на полиција, не би сега јас за тоа. Ете ви ја, Европа, Европската Унија, да не кажувам дека екстремните десни движења се зајакнуваат, рапидно растат и во Данска, каде што има еден закон, каде што комотно можеш да навредуваш во луѓеот друга вера и така натаму, има тама еден екстремен тип кој што не знам јавно пали одредени религиски книги кои што припаѓаат на други религии, полиција мора да го чува, таков некој луд закон има, нема везда да не влегам у тоа. Франција, да не ви кажам колко е тамо заострено, така да кажам, тие десничарски, антисемитски движења, да не ги наречам, нели, неофашистички, неонацистички. Но генерално треба да знаете, да не ви кажам за Велика Британија, сега скоро на еден пријател син му беше тука, ми кажуваше. Апропо овие нашиве борци за човекови права, какви проблеми права тамо, нивната мафија, нивните банди, дека британците и отворено им кажали или смирувајте се или ќе помора да преземеме некои мерки. Значи, баравте, добивте. Видовте како е сега и да ви кажам, од друга страна ми е, не ми е драго што е тоа така од една страна, затоа што гледате што се случуваат невинни животи, одат јабана. Од друга страна, драго ми е дека се покажа тотално погрешна вашата политичка агенда, вашата политичка визија за, не знам, толеранција на различитости, за, не знам, политичка коректност, пази што ќе кажеш, па не знам, говор на омраза, дискриминација. Абе, луѓе,
оние државници пред 50 години да не почнат, нели, од шо владеја со Европа, од не знам, ајде, да не ги редам, нели, од Вили Брант, Кол, Митеран, Де Гол, предходно, не знам, да не ги редам овие балканскиве државници од редот на, без разлика што вие ги нарекувате диктатори, не знам како, Тито, Чаушеску, не знам, ова. Чи Сандро Пертини, ове како беше во Италија. Не беа глупави, бе. Знаја до каде и знаја мерка да одреда. И сега вие, кои што нас не префрлавте, ни префрлавте дека не знаеме како заедно во една федерација која што беше мултиетничка, мултикултурна, зборам на Сафареја. Вие нас ни кажувате не знаем, дека не знаеме како се живее заедно. Вие на нас, па таа федерација додека беше Тито не смееше никој против никого ништо лошо да каже на етничка основа. Дали, затоа Тито ги прогонуваше сите тие екстремни изми, екстремни шовинизми, и тука немаше и редентизми, сепаратизми, и тука немаше селекција, затоа ги ловеше како зајци, знаеше шо е опасноста, но не им даваше да кренат глава и да земат моќ, власт, да прават што сакаат. Она што вие го дозволивте да се направи кога ја растуривте таа федерација. Ги донесовте на власт сите тие од најекстремните изми, и шовинисти, и сепаратисти, и редентисти. И тие 30 години прават зоолошка градина од Балканскиот регион, да не можат луѓето да се смират меѓу себе, да си подадат рака, затоа што им дадовте карт бланш да дивеат колку сакаат на шовинистички и националистички план. И да не преземете ништо за тоа. И цело време вашата реторика скриена беше: а бе, кој ме бе матер Балканци, бе, нека се колат меѓу себе, бе, тоа војни, ово, на граѓански права, овој ке ги наречеме борби за човекови права, ако вие нека ги Албанци нека пукаат на Македонци, Македонци на Албанци, Срби на Хрвати, Хрвати на Срби, не знам, Црногорци на Хрвати, Хрвати на Босанци, Срби на Босанци, Босанци на Срби. Мислевте нема да дојде тоа кај вас првиот момент кога ќе дозволите, кога ќе дозволите без контрола да ви се вселат разноразни од разни пичке си материни, дека ќе ги држите под контрола, мислевте? Па не сте вие Титове. Тито само можеше да ги држи, ја да ви кажам. И ги држеше со строга, и додека ги држеше, и додека беше жив, имаше ред и закон и беше мирно. Мислам, тоа се сеа факти, да не го тупиме. Гледате ваш што ве снајде, и не дека јас сум нешо, па ќе каже некоја будала од негде, било носталгичар, не знам ти тој стовано. Жими Ашимов сум тоа. Не сум затоа што знам, тоа е умрена работа, била некад и никад нема да се врати. Тито е 40 години под земја, Југославија 30 години не постои. Ама не научите ништо од југословенското искуство. Нула, нула. Избегавме од една федерација која што тргна по патот да биде успешна, можеше да стане дел од таа европска заедница, па да учите од неа. Вие растуривте големите европски демократи на чело со тој главниот джандар светски, јебавте мајката за да можете лесно сега да не командате и да не владеете и да не рачунате како, не знам, раса од некој нижи вид, не знам. А за сметка на тоа мислевте дека мечката нема да заигра пред ваша врата. Е па заигра и допрва ќе игра, пако ќе ви се роди фашизмот и нацизмот у пун сјај дома. Е тогаш ќе биде многу интересно човек да ве гледа. И тогаш пак ќе почнете оно што го почна вашиот предходник пред 80 години. Ама за тоа потоа. Сакам да ви кажам уште еднаш, многу ми е жал за нашето дете, за македонецот кој што така отишол човекот да заработи некоја пара, да живе нормален живот.
го изболе како некоја свиња на улица, безмилосно, бескрупулозно, како месари, како необични касапи, такви дојденци од пичке си материне. И тоа е најголемата трагедија, што дечко кој што отишол да си создаде убав живот за тебе заврши заклан улица. Ова е апел до Германија, до германците, што побрзо да си поведат сметка, да си преземат некои решенија додека е време, да ограничат некои права за државјанство, граѓанство и така натаму, да не им се случи оно што им се случи пред 80 години, па сите да се најдеме во гомна до гуша, а галиба натаму и да работата. Извинете за ова космополитско излагање, моја безиронија, но трагично е до каде ве донесува тие европски вредности. Ве донесува во ваш кон до самиот раб на вашата пропаст, како цивилизација, затоа што пропагате спорум за европско мнение и за Европа. Пропагате политички, економски, демографски. И ако не преземете нешто, сите набрзо ќе се најдеме во говна, сите до еден. Ај себите си мајката со вашата политичка коректност. Пардон, ве молам, со песнава нејчам памет да ви солам. Наместо својот народ го одбравте Брисел и ќе го јадете за брзо немиен и кисел. Не е заебанција, не е шала, та че е мирната двоска будала. Наталат Айнштајн и груби Тесла, по три пати на ден им цица весла. Станавте политички мрши, нормално тогаш секој на фаца ке ви сврши. Бугарија и Грција во скуд ве седна, да ве прце и да ве клеце и јако ве ебна. На сотони станавте миндер кокони, на пролет во есен, лете и зиме. Им шикнате минато сегашност, македонско име. Место учебници на деца, делите лубриканти, кога родители се бунат за вас пропаганти. Кажавте не на дениција и традиција, учите деца на екзактна федерација. Да не тупам, е него 8 мај, на вашиот курварлук и пепелук му се гледа